Под мотото „Партнерство и соработка“, денес Универзитетот „Гоце Делчев“ во Штип одбележа 18 години од основањето. Ние би сакале да ја пренесеме пораката на сите членови и на академската заедница, но и надвор од академската заедница, дека тоа е можност да работиме заедно, да се усовршуваме заедно. Ние можеме да работиме и да учиме од реалниот сектор, исто како што можат тие да ги користат ресурсите и знаењето кое што го има универзитетот. Соработката со реалниот сектор е исклучително важна за развојот на економијата, потенцира Јелена Лазова, претставник на бизнис секторот и раководител на глобален развој во компанијата Алкалоид. Како претставник на бизнис секторот можам да истакнам дека соработката на индустријата и академијата се од клучно значење, затоа што ние како компанија, општествено одговорна компанија со долга традиција и фокус кон развојот и иновациите, сметаме дека заедничката соработка ќе доведе до полесно остварување на нашите цели. УГД Штип во целиот период на постоење има исклучителна соработка со локалната самоуправа Штип. Преку Универзитетот Гоце Делчев, преку соработката која што ја имаме воспоставено, се создават квалитетни вредности во сите сегменти, а образованието е клучен фактор за да процесите се движат напред. Посакувам и во годините кои што следуваат да продолжи да се продлабочува соработката која што ја имаме воспоставено, а тоа да придонесе за поквалитетно образование, за поголем развој на нашиот град и на нашата држава и вклучувајќи ги сите сегменти во општеството.